Луѓето ќе заборават што сте рекле, ќе заборават што сте сториле, но никогаш нема да заборават како сте направиле да се чувствуваат. Вели една мудра мисла. Не треба да сте експерт да претпоставите како се чувствуваат армија граѓани кои врзуваат крај со крај поради блокирани сметки и стравуваат дали извршители ќе тропнат на нивната врата. Илјадници семејства се жртви на процедурите за наплата во Македонија, кои поради тоа што се оптоварени со низа трошоци завршуваат на штета на граѓаните и удираат силно по нивните джебови. За долгови старии по една деценија, за кои граѓаните воопшто не знаеле, сега им тропаат извршители на врата за наплата на 10-кратно повисоки суми. Но да не заборавиме и на другата страна. Како пак доверителите да си ги наплатат своите долгови? Фирми, приватни лица, мајки кои не можат да наплатат алиментација од својот поранешен сопруг. Проблемот е навистина голем. Како ќе се реши хаосот со присилната наплата? Тема во 24 отворено. Добро вечер, велам за моите соговорници вечерва овде во студиото. Ана Глигорова, активист во Сдруженијето Човекот над профитот, Сдружение за социјална правда, дел од иницијативата Стоп за извршителите, заедно со КСОМ, Нопа Сарани и Гласен текстилец. Добро вечер и добре дојдовте. Весна Деловска од Комората на извршители на Република Македонија, исто така деновиве и во последниот период доста присутни во јавноста. Владо Джилбеджиев, тоа е поранешен судија. Добро вечер. Да, сега адвокат, кој што исто така ја познава добро оваа проблематика за која што вечерва ќе зборуваме. Самка Ибримовски, пратеник во Собранието на Република Македонија, кој што во континуитет наназад исто така се залага и се занимава со ова прашање. Добра вечер и за вас. Во живо со своји коментари го имаме и професорот Ангел Ристов, вонреден професор на научна област граѓанско материјално право, семејно и наследно право, кој има изготвувано анализа на значењето и улогата на извршувањето. Добро вечер за господинот Ристов. Добро вечер и на вас и на граѓаните на Република Македонија. Навистина ми е драго што како представник на најстарата високообразовна институција од областа на правото, Правниот факултет Јустинијан I во Скопје, кој што бележи повеќе од 65 години постоење, имам прилика вечерва да говорам со вас и со граѓаните на Република на една многу значајна и важна актуелна тема која што ги засега во нивниот секојдневен живот. Професор Ристов, ќе почнам со вас вечерва. Во изминатиот период во Македонија, изминатиот 10 годишен, да речеме 15 годишен период, кредит можеше да земе секој, па луѓето после заглавуваа во тие нефункционални кредити, па не можеа да ги плаќаат сметките што им достасуваа, алиментациите, другите трошоци кои што се секојдневни. Накусо си има впечаток дека создадовме едно општество на модерни робови. Значи ли ова дека лекомислено целото општество дозволи создавање на еден страшен должнички круг? Како го коментирате? По однос на ова ваше прашање, ваше мислење, можам да ви укажам дека ние веќе трета деценија живееме во едно либерално демократско општество, каде што со донесувањето на Уставот на Република Македонија 1991 година граѓаните се определија за приоритет и првенство на приватната собственост, но исто така и на слободата на предприемништвото. Во едно вакво општество во голема мера се сменија условите, за разлика од поранешното социјалистичко општество, каде што во бројни процедури уживаше поголема заштита должникот. Во едно капиталистичко општество, како што живееме денес, работите се значајно променети. И покрај тоа што идеалот на граѓаните и на секој човек во денешницата е да се оствари правото и правдата, како една од најзначајните водилки, не секогаш доаѓањето до правдата е многу лесно и едноставно. Да, се разбира дека тоа не е лесно, но се соочуваме со армија на луѓе кои што навистина имаат проблеми. И се согласуваме и со тоа дека долговите се долгови и треба да се наплатат. Прашањето е како оваа цела процедура, оваа постапка, оваа голгота да ја направиме поедноставна, полесна, да не биде вистински хорор за граѓаните. Видете, би им порачал на граѓаните секогаш кога стапуваат во некои правни односи и должничко-доверителски односи, пред да стапат во нив, добро да се советуваат
со стручни лица, со правници кои што го посветиле својот живот на изучувањето на оваа проблематика и се занимаваат со правото. Како што граѓаните своето здравје му го доверуваат на добриот лекар, така и својот имот, а понекогаш и животот треба да го доверуваат на добрите совети на правниците. Затоа што правото е тесно поврзано со медицината. Ако докторот даде погрешна диагноза или лек, пациентот може да не преживее. Но исто така и граѓанинот, доколку не ги користи добрите совети и влезе во некои правни односи без да се советува со стручни лица, со адвокати, со нотари и извршители, може да западне во некоја ваква голгота која што вие ја споменувате. Токму затоа во западноевропскиот свет, како и да не постои граѓани кои што влегува во некои правни односи без претходно да се советува. Кај нас потребата за правни совети доаѓа отпосле, кој ќе настане проблемот, но тогаш многу тешко може да се помогне. Благодарам, Ристов, за сега. Се разбира, вие следите дебатата и постојано ќе бидете вклучувани. Глигорова, рековме, активист во овие граѓански здруженија. Стоп за извршителите. Зошто стоп за извршителите, ако веќе постојат доверители кои треба да си ги наплатат своите долгови? Како прво, нашата акција Стоп за извршителите се базира на неколку главни интервентни мерки кои треба да се реализираат во брз временски период, бидејќи ткивото на народот, односно ткивото на граѓаните, здравото ткиво полека пропаѓа. Значи се спроведува социјален геноцид, значи тој социјален геноцид не е произведен само од извршителите, туку целата таа спрега доверителско, значи доверители, тука имаме банки, ако не е доверител, значи друг доверител, имаме нотарска спрега и адвокатски здруженија, значи ги тргам на страна приватните адвокати, самостојно што работат. Во принцип, нашите начала се, како прво, привремен мораториум на извршните одлуки, за да може да се направи ревизија на извршувањето како процес. Во таа ревизија на извршувањето не е само работата на извршителите, туку и работата на нотарите и на судиите во процесот. Кога ќе речете ревизија на извршувањето, ревизија на досега сработеното или ревизија на овие постапки што се во тек? Досега сработеното, посебно во последниве 10 години. Значи, бидејќи овој закон почна да функционира од 2006 година. Тоа е веќе 11 години. Во текот на овие 11 години се направени низа на прекршувања пред се на тој закон. Што сметаме ние? Ние сметаме дека овој закон што е сега има свој мани. Законот не кореспондира со уставот, со уставот на Република Македонија, каде што Македонија е дефинирана како социјална држава. Зошто? Кога се прави еден закон, по принцип треба да се земат и многу други чинители во општеството. Например, социјалниот дел. Кога се прави закон, значи во случајов имаме ситуација каде што луѓето кои земаат 12, 13, 14.000 денари, одбивана им е 1/3 од пензија или плата, и они веќе се оставени да не можат и основните сметки да ги платат. Овој закон ми кажаме заменик министерот за правда дека е направен по теркот на холандскиот закон, но Холандија е високо развиена земја. Второ, Холандија е социјална држава. Во Холандија, например, не може да те остава, ако ти си без работа, не може да те остават во ситуација да ти биде блокирана сметката, туку напротив, ти имаш социјална помош од над 1000 евра. И ти можеш многу добро да функционираш. Да, благодарам. За сега, како вовед, Деловска, се отворија повеќе прашања, се разбира и во искажувањето на професорот и на граѓанскиот активист тука Глигорова. Навистина, Македонија се прокламира како социјална држава, а многумина се жалат дека наталожувањето на трошоците со кои е обременато извршувањето на постапките е поголемо и често пати многу го надминува основниот долг. Како во таа насока како извршители, ја знам дека се држите во рамките на законите или барем тоа го констатирате и го велите, но не ли мислите дека има потреба за промена на овие закони како би се уредиле овие односи на поправеден начин? Имате право, веќе во уводното излагање на професорот со многу едноставен начин кажа дека долгот е долг и мора да се плати. И на многу едноставен начин кажа дека пред да навлегуваме во било какви правни односи треба да се консултираме. За прв пат со Ана веќе овој месец 4 или 5 пати се сретнуваме. Како комора за извршители, значи ние ги согледуваме проблемите. Бараме начин, меѓутоа уште еднаш ка напоменувам веќе по 4 или 5 пат
дека како извршители, како комора, како лица кои 101 сме во Македонија, кои во моментот ја работиме оваа работа, мора да го почитуваме законот онаков каков што е. Значи, ние не сме носители на тој закон. Утре ако го смена, значи... Има ли кршење на законот од страна на извршителите? Сведоци ли сте на такви постапки, бидејќи за тоа обвинуваат меѓу другото здруженијата? Здруженијата, значи, точно е дека некогаш главниот долг, побарувањето, односно целосната наплата го надминува главниот долг неколкукратно. Тоа неколку пати го напоменуваме дека е проблем кој настана во 2011 година при трансфер на стари судски предмети. Значи, во нашите канцеларии стигнаа стотици илјади предмети по издадени решенија за извршување на пружатели на комунални услуги, каде што каматите за една сметка веќе течат 10-12 години. Бараме решение за овој проблем. Наш предлог е, меѓутоа не е во рамките на Законот за извршување. Тоа е во рамките на измена на Закон за облигациони односи. Ние самите покренуваме иницијатива каматата да не го надминува главниот долг. Добро, можно ли е тоа да се случи? Потребни се промени на законите за ова, така? Тоа го кажав. Значи, за да се случи ова, треба да се пристапи кон измена на Закон за облигациони односи. Бидејќи во моментот на вистина имаме ситуација каде за 3000 денари главен долг може по основ на камата да се бара 33.000 денари. Глигорова, баш ме интересира, зошто вашата адреса се извршителите, а не е владата или носителот на извршните, ако они постапуваат по законски онака како што вели Деловска? Не постапувале по закон. Не постапувале по закон затоа што не постапувале според нивниот закон, зборам за оној закон што е донесен од страната на Министерството за правда, и имам случаи каде што навистина е прекршен законот. Например, има случаи каде што е земана цела плата со месеци, а законот децидно вели во член 117 дека 1/3 може да се одземе од платата или пензијата. Значи, збориме за приходот. Они тука го кршеле законот. Има еден извршител што цела година, година и пол одземал цела плата на мајка самохран родител. Мислам, имате такви многу голем број на случаи. Второ, тоа се инцидентни или не се тоа инцидентни. Значи, да дозволиме да одговори. Како ви редат? Значи, извршителот кој ќе го добие предметот, првото и основно действие што го превзема издавање на налог, порано беше по член 86, сега е по член 96. Со кој налог? Значи, не се врши блокада на сметка, туку се повикува должникот да пристапи во канцеларија на извршителот и да се договори да ја изнесе својата имотна положба. Добро, кога ќе изнесе својата имотна положба, кога ќе ви каже дека е сиромашен, душа дека нема у него, дека има 2 деца дома кои плачат, дека живее во 30-40 квадрати. Да ја заврши постапката да видиме како, и тоа е легитимно прашање, ќе го поставиме. Точно е, тие луѓе кои ќе дојдат во канцеларија ја изнесуваат имотната положба. Значи, јас ќе кажам прв пат дека душата на луѓето не може да им се земе. Значи, ние сме луѓе, ние ја гледаме таа состојба во канцеларија. Доколку е вработ, дали е етички или не, значи јас кажав дека ние не сме доносители на закон. Ние применуваме закон што некој го донал. Ако утре тој закон се смени, ние сме должни да постапуваме онака како што ќе го донесат. Се случувало порано, од пред 6 месеци, имаме пристап како извршители до базата на корисници на социјална помош. Да, тоа е новото што се донесе со Министерството за труд и социјална политика. Ние, кога ќе издадевме втор налог за извршување, кога ќе го однесавме до банка, ако банката ги блокира сметките, не ги блокира извршителот. Сме имале многу обиди годиниве наназад да најдеме заеднички јазик со банките, дури во еден период, подолг период, во самите налози допишувавме еден став повеќе. Да. И на банката и се обраќавме доколку тие парични средства се од плата или од други примања, да не ги префрла целите, туку кај извршителот да префрла 1/3. Во ситуација кога должникот е вработен, не се согласувам со Ана, значи ние имаме податоци од Агенција за вработување, се издава налог за задршка на 1/3 од плата. Тука нема блокада на парични средства. Вие не знаете до крај вашите колеги што работеле. Вие сте член на надзорен одбор.
Значи, вие треба да имате увид во тоа што го работат колегите. Поплак имало до комора. Не. Многу добро ја знаете, Ана, нашата процедура. Значи, поплаки до комора имало многу. Има и се воделе и до дисциплински правобранителот постапки. имало поврат. Има се воделе дисциплински постапки тамо каде што имало прекршувања, дали можеме имало да прашам. изречени Значи, казни. не се среќаваме прв пат Деловска. Меѓутоа, вие никогаш не дозволувате јас да се доискажам до крај. А јас секогаш сум била парламентарна да ве изслушам и никогаш да не ви упаѓам. Не е точно. Добро, сега тука го завршуваме. Сакам да го вклучам поранешниот судија, сега адвокат. Наистина, целиот овој галиматијаз, да го наречам, на овие должничко-доверителски односи, изгледа премногу комплицирано за еден обичен човек, нека е и должник, па нека е и доверител, од било која страна. Наку со постапката, може ли да ми ја објасните во едни 3 кратки поенти, за да може граѓаните да ја сватат и зошто доаѓа до оваа забуна и до овие големи трошоци за кои што сите зборуваме, па и сите и вие согласувате дека се навистина големи. Да. Благодарам на поканата. Јас вечерва, за разлика од колешката која е представник на комората, не сум представник на адвокатската комора, туку сум повикан за да пренесам некои искуства што ги имав како извршен судија, а може би сега и како адвокат. Сакам само да посочам дека во времето кога извршувањето беше во судовите, тоа беше еден долготраен и спор процес, за разлика од сегашниот, каде што е многу поефикасен и попрогресивен. И не би се сложил со колешката дека овој попрогресивен и поуспешен систем на наплата на побарување би требало да се дефинира како геноцид, би требало да се каже дека некое здраво ткиво се должниците, оние кои не ги плаќат своите долгови, и дека овој систем не функционира. Овој систем може да се усоврши. Еве сега колешката спомена дека наназад известно време извршителската служба се појача со новите законски промени, каде што може да се идентификува социјален случај, кој што е иземен од извршување, односно негови побарувања по основ на социјални програми. Да, но поминаа многу години додека тоа се случи. Значи, не ги Тоа е инициира системско решение. не ги инициираа Да. промените кога ќе видат со што се соочуваат и се беше оставено на граѓанските иницијативи. Не би се Бидејќи вие ако на примател на социјална помош од 2400 денари Да. му земете месечно 1800 денари, тогаш Да, навистина не за каква секогаш- социјална правда може да враќале. Видете, во процесот на создавање или промена на закон се инволвирани многу фактори, меѓутоа се знае кој ги носи законите. Граѓаните, институциите, коморите може да предлагаат закони, меѓутоа сета таа процедура мора да биде многу внимателна. Сега би го поддржал и професорот, кој многу убаво кажа дека целиот еден систем на организирање на општествен живот мора внимателно да се разгледа, внимателно да се проучи на терена, да се направат анализи, па да биде променет законот. Добро, ама Во таа смисла мора да тие иде. анализи се направат, се направија и многу неправди во општеството. Па сега се извинувам, меѓутоа не знам колку се по број тие неправди. Јас можам да зборувам, например, за бројката на извршни предмети во времето кога јас бев извршен судија. Добро, Значи, колку тоа е- беа тогаш? Во Па проценти ќе во зборуваме. Скопје имаше 6 извршни судии. Мислам дека секој од нас имаше по 95.000 предмети. Колку Процедурата во процент, идеше... колку наплаќавте тогаш? Тоа такви анализи не правевме. Не, мислам дека зборувавме за некоја бројка од 10% која што максимално била наплаќана во тој период. Може Сега се би. движи околу 25%, ако Не добро ги располагам со анализирам такви бројките од бројки. што дојде од Од комората година на во извршители. Не- од не година во располагам година со се такви менуваат од 45, 40, 30, Процент 20, на наплата. Да. Да. Добро. Јас од колешката дознав дека сегашниот физички обем на работа е многу поголем, а ефикасноста е многу поголема. Што значи дека овој систем што е досега создаден со законот за извршувањето функционира. Добро. Тоа Ибраимовски, што дали вие се има- согласувате со тоа? Да, Да се разбира. довршам, ако може.
мислам дека помина ова второто ви број. Ибраимовски, дали се согласувате вие со сегашниот начин на извршување, бидејќи во собранието пред известно време поставите и пратеничко прашање во однос на ова прашање и дури рековте и нов предлог дека ќе имате? Прво добро вечер на сите гости тука во студиото, добро вечер на граѓаните на Република Македонија и на социјалната категорија на граѓани, бидејќи јас се декларирам како социјален пратеник, а вие како што кажавте, ние сме социјална држава и треба да се Вие не сте само пратеник, вие бевте и министер во владата и од тој аспект имате и малку поинаква одговорност вечерва во студиото, а тоа е иницирање на измени на законите, доколку сте кадарни и способни тоа да го истуркате со вашата коалиција. Токму тоа, кога бев министер пред 2 месеци, направив една информација во врска со ова извршувањето на извршителите, односно она што граѓаните на Република Македонија имаат голем револт кон работењето на приватните, односно извршители, и врз база на тоа и писмата што стигнува до мене, подготвив една информација до владата на Република Македонија, каде што укажав на потребите дека треба нешто се превземе во тој дел, односно да се одблокираат 80.000 граѓани кои се блокирани во даденов момент, може да се и повеќе од 80.000, негде околу 86.000, и направив една таква информација и таа информација е во постапка и пред позаминувањето како пратеник поставив уште едно прашање дополнително на министерот за правда во врска со законот за извршување, што успеав ја дел да иштампам денеска да видам што предлагале Комората на извршители законот со го. Ова е класична шминка се вика на законот, ништо нема ново, се останато исто, само нешто како да кажеме, женската била не шминкара, сега ставила шминка и тоа ќе пројде. Тоа не е ништо. Овој проблем е присутен повеќе години. Добро, сакам да прашам. Ги блокираат сметките на граѓаните. За кои измени сега зборувате? Предлогот чиф е? Прво, нелегално ги блокираат сметките извршителите. Имаме ние, ќе ви прочитам закон, во член 27 став 1 од Законот за платен промет. Службен вестник на Република Македонија, број 113 од 2007, 22 од 2008 и 159 од 2008 година, каде што изрично кажува, носителот на платниот промет е должен да ги извршува решените за присилна наплата во согласно со закон. А знаете кој може да присилна наплата да направи? Само управата за јавни приходи. Извршителите сега поставуваат многу погрешно. Доставуваат налог за извршување. Ова е неправилен налог. Прво треба да има решение, па после да се зува налог за извршување. Според законот кој е предвиден во Република Македонија. Се до сега што се направени блокирани сметки на граѓаните, треба кривично да одговарат за тоа што го правиле до сега. Нека ми кажа дека во законот пишува дека може со налог на извршување да се блокира сметка. Не да се блокира, забрана за користење на средства се вика. Блокирање на сметка. Вака се господинот пратеник цитираше одредби од Закон за платен промет. Доколку законот му е при рака, во член 2, точка 10, децидно кажува што се подразбира под решение за присилна наплата. Кој е носителот на платниот промет понатаму го реализира и врз основа на кој врши блокада на сметката. Точката 10 вели, под решение за присилна наплата, прво е наведен налог за извршување од извршител. Значи на граѓаните да им кажеме, ние не ги блокираме сметките. Ние издаваме налог за извршување, го доставуваме до банка. Како не ги блокирате? Смешна работа. Добро. Смешна работа да ги блокирате сметките. Повторна ќе речеме, колку е смешно или не. Законот за платен промет, член 2, точка 10 е дециден и вели. Значи, еве ви ги законите и читајте ги. Минатиот пат го зборувавме. Под решение за присилна наплата се подразбира налог за извршување. Ниту еден член во Законот за извршување не е спомна зборот блокирање. Издавање на налог за извршување, заради тоа што ние не сме банка. Добро, значи кој блокира? Банката блокира. Значи вие не блокирате, вие давате налог. Пратеникот кажа дека треба да постои претходно решение. Нашиот налог се носи во банка, банката блокира. Ние кога ќе стигнат пари, не банката. Значи сега банката не е надлежна за блокирањето. Управата за јавни приходи според законот само има право да донесе решение за забрана за користење на средства. Се цитираат одредби од законот, ние упорно се убедуваме во неколку дебати. Значи, нема дебат, ова е закон.
вадиме на отворени дебати телевизиски, значи вадиме 2 члена од законот што не одговарат, Добро, останатите по налог ги... на извршителот, банката ја блокира сметката Банката на... е должна да Ние Должна е да го писмо до блокира. Народна банка на Не Република сме да Македонија во кое го изнесов на овој проблем, Со значи налог направивме за и пред Колку има пари на сметката, не се блокира сметката. Само се одземаат пари. Толку пари колку што се побаруваат, толку ќе му стигнат на Имам извршителот. случај кај што е блокирана Добро, година, зело две како не. години е сметката Во- блокирана, не Тоа е е плюс блокирана. обременето и со банкарски трошоци. Тука не можеме да навлегуваме, секоја банка различно Дали наплати. можам И нешто сама си да... одлучува банката за тоа Тоа си се колку ќе банкарски, ние наплати апсолутно во тој трошоци. дел, да. Значи, еден Да. момент имам Секоја много банка важен. си има Ајде своја... да- Народна банка на Повелете, Република Глигоро. Македонија е главен регулатор на платниот промет во Република Македонија. И она е должна да овој хаос што го прават значи другите носители на платен промет, тоа се приватните банки, го сопре, затоа што при одблокирање странката плаќа 1000, 1500, 2000 денари. Значи, странката не е должна на банката. Банката не е нејзин доверител. И тоа е плюс проблем многу голем. Затоа што кога доаѓаш, кога си блокиран, кога доаѓаш на шалтер, прва работа во банка што ти кажуваат сте блокирани од тој и тој извршител. Мора да одите кај извршителот, извршителот значи ве праќа повторно во банка, плюс плаќате за банката, а банката никаде не се појава со една трансакција која е 35 денари. Знаете што е трансакција? 35 денари е трансакција. Добро, ама Не што може се криви 1500 извршителите за банкарската провизија? Спрегата е, затоа што е тука спрегата. Значи тука е таа спрега, они работат, функционираат одлично. Заедно функционираат. И тоа ќе се Системот докаже. е таков. Со Ние време. цело време велиме, Па дајте да го работиме- смениме системот. Ние Убаво кажуваме кажа дека Ибраимовски. извршителите се Дајте ги последната одблокираме алка. сметките. Пред- Дајте ги одблокираме сметките. Ако се донесе Дозволите само закон, да ако прочитам нешто. ако Против правата на човекот е да блокирате. 2014 година или 2015, не се сеќавам добро. Значи се донесе една социјална програма на отпис, масовен отпис на долгови. Која не се реализираш. Се Тоа реализираше. беше популистичка. Тоа беше популистичка игра на бившиот режим. Што да ви кажам? Кои Популизам успеа, чист. дури имаше по 5, по 200, по 300 илјади. Кој си ги исполнија условите? Добро, ајде да Не да навлегуваме, кажам сега колеги, делоста. гледаме должници Популистичка доверители. мерка на бившата Апсолутно власт. не ги Сега ќе гледаме. брадиме бившата власт со нејзините Прашање популистички за- мерки. Вие барате Ана решение. Јас не сум таа како Го извршител. кажа Значи пратеникот. ние сме еден ланец од 10 закони Добро, ве кои прашувам. треба да се испочитуваат, ние сме Ве последните. прашувам, вие сте Треба од комара. Да. Вие сте од комара. Еве имавте деновиве на вистина голем број на луѓе беа заинтересирани за овој случај со 1 денар долг. Вашето, значи зборуваме за пензионерот на кој му беше донесено извршно решение за 1 денар долг за кој пензионерот треба да плати 12.439 денари. Платена сметка, мислам дека се работи за топлификација, да не сгрешам, се платена сметка, значи човекот оди си ја плаќа сметката, после известно време нему му доаѓа извршно решение со 200 евра кое треба да го плати и му се одбива по 1/3 од плата. Веќе почнува да му се одбива, автоматски да му се одбива. Но вие излагате со званично соопштение, значи комората на извршители, во кое кажувате дека он е должен, дека му одела камата на тој 1 денар. Замислете камата одела на 1 денар, што закаснил 5 минути, 2 минути закаснил, и плюс дотарските и извршителските трошоци. И на тоа плюс камата. И Нема камата. дошло, добро, ајде, Ама сега не сега, чекајте нема малку, камата. чекајте малку. Деловска довесни Сега. бидејќи овој случај вчера ми го објаснуваше мене. Само да се докажам. Па не, А извршителката, никога. знаете што направила Младен? Извршителката, кога после соопштението на комора на извршители, самата извршителка го викнала должникот. Тоест, не е веќе должник, ја викнала странката. И се извинила. Како таква коализија? Са едно велите вие во јавност дека е се во ред, дека треба да се извршува, а вашата извршителка рекла дека сгрешила. Признала. Како да? Си признала. Си признала. Добро. Имала Дали ќе доблест може да вајда, одго- дали така? ќе може да одговорам? Глигорева, ве молам да дозволиме да Па одговори. морам ова да го кажам. Ворите, значи сите го знаеме случајот. Извршителите ги добиваат предметите по пошта. Верувајте дека постапката е иста. Значи ние сме луѓе и ние гледаме дека е апсурд за 1 денар. Извршителот во одредба закон за извршување пишува не смее да одбие да работи предмет. Тоа е апсурдот. Значи немој да мислите дека таа за наплатата на Не е баш адвокатските така. и нотарски Не е баш трошоци во процедурата Не, кај баш така, нотарот. имаме извршител кој има 19.000. Ама јас се извинувам, Да, никогаш да не можам да дозволиме, се... да дозволиме. Не е прв пат ова, јас ќе Да, напуштам објаснете дебата. си. Значи, извршителката, како човек, може би интимно не ни сака да го работи тој предмет. Меѓутоа, не смее законски да го одбие. Друго е прашањето на големите доверители, зошто повеле процедура да се наплати
сметката не била платена во моментот, така мислам дека не била платена во моментот кога е покрената постапката пред нотар. Значи веќе таа постапка тргнала, во меѓувреме сметката е платена, извршителот нема сознание. Значи и едниот денар е долг. Процедурата е иста. Сево ова покажува дека ни се навистина потребни промени на регулациите за да можеме да бидете и вие известени и да Еве, ајде Джилуџиев, како да го решиме ние тоа? Значи еве се појавил проблем. Меѓутоа сметам дека ова прашање не треба да биде упатено на извршителот, туку на доверителот. Тој си го бара оној негов денар. Системот на наплата како што е установен, така и се спроведува. Извршителите се толку во таа мера канализирани што нема ни лево ни десно. Идат според законот, правилниците, секојдневни имаат контроли од Министерот за правда, од собствената комора, така да нема избор што ќе се прави. Добро. Се работи за овластени службени лица кои мора да го спроведат законот. А оној денар што го бара доверителот, дали тој 1, 10, 15 или било, тоа е прашање за него. Зашто тој сака да си го наплати? А одговорот е сигурно веќе апсолвиран од сите нас. Добро, ќе го покам тука професорот Ристов. Тој сигурно со интерес ја следи дебатата што тука се одвива. Интересна животна дебата, но јас би сакал да се задржиме на фактите и би потсетил на пресумцијата на невиност предвидена во Уставот на Република Македонија, се додека некое казниво дело не е докажано со правосилна судска пресуда, значи тука не станува збор за некакви казни дела. И од тука би замолил, значи, да се држиме до фактите, до аргументите. Од ова што го гледаме се отсликува животната состојба на нашите граѓани. Процесот на извршување е дел од судското извршување до остварувањето на правдата. Бројни одлуки на Европскиот суд за човекови права го сметаат делот или процесот на извршување како составен дел од судењето. Од тука извршителите на некој начин се наоѓаат во средината на еден взаемен оган. Од едната страна се наоѓаат должниците, кои што се наоѓаат во една неповолна положба, дали понекогаш поради нивна, понекогаш без нивна вина се нашле во таква ситуација, затоа што незнаењето правото никого не го оправдува, а од друга страна се наоѓаат доверителите, кои што ги притискаат извршителите да го остварат своето право. Слушнавме од господинот Самка дека станува збор за 80... Се извидувам, дали можам да ве прашам нешто? Незнаењето право никој не го оправдува? Тоа никој не го оправдува. Па добро, некоја бабичка што живее на планина, која има 85 години, таа мора да знае право? Има лица кои што знаат право, ќе треба да ги не разбирам воопшто. Како може таа бабичка да знае право? Вие за вас секој мора да знае право. Тоа е целиот проблем, така? Сторите вие кривично дело и пред судијата кривичар кажете дека ама извинете, јас не знаев. Тоа нема да ве оправда. Значи законите се јавни, достапни, се објавуваат и граѓаните треба да бидат запознати со нивната содржина. Државата е таа која треба да го штити граѓанинот. Државата е таа која треба да одржи Македонија како социјална држава. Државата е над се. Значи таа, односно народот е над се. Извинете, Григорова, дали граѓанин и доверителот е граѓанин? Не е само должникот граѓанин, валјда во оваа држава. Да, доверителот некогаш е повеќе стопанственици кои не се ни гледаат, не можеш да го видиш доверителот. Имаш во банките, не може да се види кој е доверител. Добро, да, многу проблематичен момент за доверителите. Повелете го. Цели бордови има. До сите граѓани да не ги плаќаме нашите долгови. Каде ќе оди овој правен и економски систем? Замислите. Па тогаш нема никој да плаќа нити долгови, нити сметки. Како тогаш вработените ќе земаат плата, како државата ќе го зема својот данок, како вработените ќе земаат своја плата и ќе ги трошат платите на своите деца да обезбедат услови. Ако не се плаќаат долговите, како земјоделецот ќе го добие својот приход? Дали можам да ве прашам нешто? Да, Вака едно многу логично прашање. Единствен хранител во семејство зема 15.000 денари плата. Од таа 15.000 денари плата, 1/3 му се одбива за извршител. Дали е тој во можност да ги издржува своите две деца и својата сопруга, или она својот сопруг и своите две деца, или пак се работи за возрастна личност на која треба лекови и така натаму, или и ќе не може да плати сметки. Значи, дали знаете дека има луѓе кои се исклучени од ЕВН заради тоа што не можеле да плаќаат сметки? Дали знаете дека има луѓе кои се исклучени од водовод затоа што не можеле да плаќаат сметки? Стае. Да, и сега. Дали можам сега да одговорам? Социјалниот карактер на Македонија каде е тука?
Дали можам сега да одговорам? Старите римјани рекле лекс дура, лекс ест. Лош закон, закон е, но законот додека не се промени мора да се почитува. Вие вашата енергија треба да ја насочите кон законодавецот кој што е летаргичен во оваа сфера со години наназад. Повеќе имаме политика во нашата држава отколку да се занимаваме со суштинските животни прашања на граѓаните. Од тука, значи вие доколку сакате да помогнете на тие лица како НВО, Сдружение граѓани, вие може да помогнете. Од друга страна, државата преку Министерството за труд и социјална политика може да изнеди најразноразни други мерки. Правните лица можат да бидат општо корисни и да ги простат таквите долгови, но дајте тогаш треба се погрижат сите актери во оваа сцена. Но не секогаш значи да го бараме виновникот кој е крив. Кога некој го почитува законот и го спроведува, тоа е дел од принципот на правна сигурност. Ако не се почитуваат договорите, професоре, може ли да прашам? Дали сметате дека овој закон е согласен со Уставот на Република Македонија? Дали е согласен? Дали овој закон не е согласен, поведете иницијатива пред Уставниот суд. Уставниот суд е надлежен да оценува, а не ние како наука дали некој закон е уставен или не. Значи вие може да проведете иницијатива. На законот е противуставно, затоа што луѓето се доведени на просјачки стап. Тоа е проблемот. Сега навлегуваме значи во сферата на социјалната политика. Јас ви укажав кој води грижа за социјалната политика во држава. Но некој мора да го почитува законот, некој мора да го спроведува законот. Благодарам господине Ристов. Ја свативме и вашата поента, повторно се разбира ќе бидете тука. Сепак Глигорова, зборуваме за елементарно почитување или непочитување на законите. Вие велите станува збор за спрега и за недоследно спроведување на законите. Законот каков што е, таков е. Препишан или модифициран според холандскиот закон, сам по себе не мора да е лош, но тој е прилагоден за таа западна земја, каде што стандардот е во просек 3000-4000 евра, не е прилагоден за овде, за во Македонија, каде што просечната плата, да ви кажам дека е 200 евра, бидејќи според Заводот за статистика 23.000 евра не е логична бројка. Овде е 200 евра, тоа се вика модална класа и се вика фреквенција. Значи, луѓето земаат 200 евра во просек, има огромен број невработени. Значи, зашто се работи? Законот не е прилагоден за Македонија, е кршен. Е кршен, доследно кршен. Сите овие 10 години. Значи, не од сите извршители, не можам тоа да го кажам, но од десетина извршители да. Во самата комора на извршители си има и свое лоби. Тројца-четворица извршители се над другите извршители. Они ги земат предметите. Можам да ви кажам дека еден извршител ланската година имал 19.000 платни налози, значи 19.000 предмети, од кои заработил 16 милиони евра. Па тој слободно 19.000 платни налози од евра. Да. Ама не излегувате со вакви податоци. Дека извршител заработил 16 не заработил. Не заработил, наплатил 16 милиони евра. Се извинувам. Лапсус лингва, се извинувам. 16 милиони евра. Се работи за Во ред, 16 милиони евра. Од кои неговиот, да кажем, неговата добивка е многу висока. Тој може слободно да живее. Збор за предмети од некое комунално предпријатие? Банки, значи како доверители се појавуваат и комунални предпријатија се појавуваат, но и доверители. Но и банки како доверители. Добро, ги испитувате ли вие во комората ваквите случаи? Како може за еден извршител да добие 16.000 предмети од некое јавно предпријатие, например? Не ги добива од една. Значи 19.000. Евно 19.000. Добро, колку беа? Не, 16.000 рекол. На почетокот на 2017 година стапи на снага нов закон за извршување. Во него беше предвидено меѓу другите промени имаше обид за вонсудска наплата на долгови и имаше рамномерна распределба на предмети од комуналните услуги. Сите тие пружатели предметите ги носеа во комора и комората рамномерно требаше да ги распределува на сите извршители. Кај неколку само извршители, така беше? Зборувам за 2017. Да, 2017. По иницијатива Уставниот суд ги укина тие одредби. Ние не може доверителите, значи ваше право е каде ќе ги носите предметите.
има 101 извршител, има канцеларија во која има 20 вработени. Дали ви е познат случајот дека едно јавно предпријатие дало 15.000 предмети на еден или 20 извршители? Не од едно предпријатие, предметите се од повеќе правни дали вие лица. треба да го преиспитате тоа, бидејќи Не веројатно може и да во вашата влијаеме. фела, како и во секоја Не фела, може да има влијаеме луѓе на што сакаат на доверителите. овој или на оној начин Се обидовме, да се обидовме со начинот за рамномерна распределба на предметите. Бидејќи сите сме исто едуцирани, сите имаме канцелари, значи Но сите знаеме сме... како во Македонија функционира правото и правната држава Се изборија преку доверителите- политичката моќ, користејќи ја политичката моќ на оние Ние што сме се на власт. немотни. Значи, Се се укинаа случуваа тие работи одредби. во кои што дел извршители се богатеа користејќи ги овие илјадници предмети од комунални предпријатија. Дали вие тоа го поставивте и мислите дека треба да се постави како прашање во вашата комора и да ги ставите на тапет оние кои што тоа го правеле и кои ја користеле политичката моќ и блискост со одредена партија? Токму заради тие причини ние го согледуваме ние на секој 3 месеци сме должни до Министерство за правда и до нашата комора праќаме извештај. Колку предмети сме примиле, колку предмети сме завршиле, колку парични средства се наплатени од физички лица, од правни, од држава. Знаете колку пари поминале, така? Се тоа го знаеме. знаете. Ова се официјални податоци кои до Министерство за правда, после тоа се сумираат и нели на ниво на држава од цела Македонија одат. Токму заради ова да не се сублимираат сите тие предмети нели во рацете на 5 канцеларии, се донесоа измените на законот по иницијатива поднесена од граѓани до Уставен суд, овие одредби се укина. Добро, да прашам, ме интересира. А иначе би била среќна Ана да тие 20.000 предмети биле кај мене во канцеларија. Не може да Тогаш влијаеме би ја на монополизирале доверителите. целата, значи нема монополизација на тоа на Исто како професија. што секој човек има право да се избере адвокат кога има право на правна помош, имаме во Македонија мислам 1600-700 адвокати. Слободен избор на адвокат, исто и кај нас. Значи секој доверител сам си ги носи Една предметите. извршителка, значи, имала приходи од 352.700 евра за 2016 година, од која пак пријавила во УЈП расходи 320.500 евра. Ова сме го дискутирали. Не, ова на УЈП. не, ова беше Нека си за управа за контролира јавни УЈП. приходи. Па добро, луѓе, какви се Извинувам, тие да не расходи излеговме од надвор од 320.500 Не, евра? истото го Вие сте повторуваме. адвокат, така, адвокат сте. Во овој момент, се извинувам. Да. Вие сте адвокат. А какви се тие расходи од 320.500 евра за една година? Многу ме интересира. на кого Какви се тие? однесуваат расходите? Се работи за една извршителка, не спомнувам име. Ова се званични податоци од Управа за јавни приходи. Па Значи, неверојатно се расходи. приходи се 352.700 евра, а расходи се 320.500 евра. Добро. Што се прават Не, прави ама расходи? сигурно дека И тоа мене не ме може да интересира ви го зашто одговори работи адвокатот прави сега. адвокати. Најверојатно- Не, работат они. Работат Ајде, како да не адвокати. едно друго мене нешто. тоа. Не, работат Статија они тие како адвокати. Имаат како нема новите врска. помеки правила на извршување кои требаше да воведат засилена контрола во работењето на извршителите. Тоа е таа писмена опомена пред принудна наплата, Тоа е во судската постапка. Тоа што Да. го спомена. Да, прашањето е дали тоа функционира Тоа што или сака да Не направи. профункционира, значи Додека имаш да платиш, една тоа година исто тој закон беше на сила една година, се укина во декември, мислам дека 2017, 11 месеци пробавме да работиме така. Начинот на вонсудска, обидот за вонсудска наплата како се одвиваш? Доверителот поднесуваше до комората барање, комората по системот на рамномерна распределба го распределуваше, сите извршители добивавме еднакво. Со една опомена го повикувавме должникот да дојде во канцеларија или да појде кај доверителот, дали ќе се исклучи спогодба за плаќање на рати, дали ќе се уплати долгот. Дали знаете дека долг од Не 25 години се наплаќа? Стар до ќе 20. мога Има ли Ма не, скокаме, Дали има скокаме Велете, од има на Ѓорѓе? тема. Па не можеме да дебатираме. Не, добро, Секогаш во ред, колешката тоа е влага дел во од игра. жестината, некогаш е Не, посилна, во ред некогаш е тоа, помалку. меѓутоа не Во може ред. да се доискажеме. Тоа е Да. Има целата гладен работа. народ. Повелете, сметате ли дека треба промена на овие? Има гладен народ. многу. Значи се работи за закон кој што е според мене опремен и со делови во кои што изричито се зборува за заштита на должникот. Тие одредби не се случајно направени. Значи, тоа е буквално едно упатство за тоа како да се спроведува, во кој дел, што може, што не може, што не смее. Во таа смисла, законодавецот добро постапувал. Значи, да не заборавиме
дека доверителите си ги бараат своите пари. И дека вината за она што се случува и оваа жестина со која се напаѓаат извршителите, според мене неосновано, не е кај доверителите. Во овој момент никој не го спомнал доверителот. Со каква жестина или со какви проблеми тој се соочува додека не ги наплати своите пари. Трошоците на наплатата, на судските постапки, нотарските и понатамо, сите доедно ги авансира доверителот. Значи да не го заборавиме тоа. Што авансира? 100 евра дава. Добро, благодарам. Значи, одредбите понатамо... Да, ја молам и публиката да се подготви со прашања доколку имаме, па ќе Младен, предложиме. се извинувам, не завршив. Да. Значи, овдека во многу наврати, во многу реченици, Ана спомна дека Македонија е социјална држава. Значи, социјалните програми што треба да се создадат, ако може точно да ја посочи таа таргет група, може да предложи на владата сочинување на нови социјални програми. И тоа ќе биде, тие зборови треба до владата да се упатат, преку владата со предлог закон до парламентот или отпис на побарување, како што многу пати тоа се случило. Меѓутоа, ќе има проблем во непринципијалноста, бидејќи таргет групите кои ги застапува Ана, не се прогресивни дел од ова општество. Молам. Да. Молам. Како тоа мислите? Објаснете ми го моментот Еве со ќе ви прогресивноста. објаснам. Значи, вие се повикавте на тоа дека некој наплатил 1 денар за да си ги подмери побарувањата. Може би се и 5, и 10, и 100 денари. Еве да зборуваме за Бек, да зборуваме за Евана. Значи, ако има 600.000 семејства во Македонија, по 1 денар, а да збориме за 5, 10, 100 денари, тоа е добро акумулиран капитал таму каде што не треба да биде, а тоа е кај должниците. Ве молам да размислиме, еве и граѓаните на Република Што е тоа Македонија. прогресивно да ми го објасните, само ме интересира што е тоа прогресивно. Не знам кој пат веќе. Не, убаво е прашање, убаво е прашува. Мислам дека убаво е прашува што е прогресивно. Еве сега ќе ви објаснам. Дали може да ги планира, да речеме Евана, овие средства за инвестирање во нов, најобичен трансформатор во вашата мало, да речеме. Не може. Дали може врз основа на Сега го браниме. Ме интересира што Значи, е тоа ве молам, прогресивно. колешка, вие сте навистина... Тешко е што не сме колеги. Многу е тешка комуникација. Добро, ве сватив. И сега... Ајде, да, само Ибраимовски само вие свативме поентата сега во ред. Добро, Ибраимовски? Ја сватив. Ибраимовски. Значи, Тишина во студиото, Ибраимовски. Значи, Збориме по Ибраимовски. излагањето, значи, Не можете да завршите сега, ќе завршите заврши се, после, јас затоа што малку Значи, побавно заврши. зборите, ќе по треба да вашето користите правото да бидете излагање, побавни. вие што кажувате, вие би му исисали крвта на народот. Значи, за 1 денар ќе му земете 12.000. се извинам, тоа се ваши зборови. Прво, не, вие кажувате дека морало да се гледа со 1 денар 600 семејства по 1 денар, тоа го ќе било. Еве како изгледа, господине уредниче, Ама вие еден налог за извршување на еден извршител. Само да ви читам, гледайте. Цена за администрирање на предметот со вклучено ДДВ 6.894. Извршни действија со вклучен ДДВ 16.722. Награда за вклучен ДДВ 140.575 денари. Материјални трошоци 1.570, вкупно 166.761 денар. Од еден клиент За колкав 1.500 евра. Ова се само трошкови, пазите, не е долг. Ова се само трошкови 160.000. Да, за колкав долг станува збор? Тоа плюс уште има дале тоа. Значи, ако и Не, колкав е основниот долг? Ве прашувам. Сега тука долгот не Еве, јас ќе еве му вака. помогнам ако сака да ми го покаже во Еве, уводниот дел. дајте го Во уводниот дел предметот. треба Ама горе. не, поглед, ово сега има и друго. Еве бе. Во уводниот 160. дел горе го имате. Горе пишува, основно долго Да. пишува. Се ова Бидејќи ја рече сега- да го Добро, покаже ајде да го некоме дека нема да вклучиме покаже. Не, јас ќе го видам, нема да го професорот покажам. Ристо. Тоа е Сега да да ви ви кажам. оферираме со Значи, бројки, значи има и побарување, има долгови од Девицата 100.000 евра, на од еден 200.000. извршител во Македонија Апсолутно се не движи се од согласувам. 1500 евра нагоре. За Деневница. еден ден. 10 клиенти по 100 евра, 1000 евра.
Ако износите поголеми износите. Меѓутоа тоа не е решение. Апсолутно Ја не се покренав согласувам. иницијатива во собранието во врска со ова што го кажав претходно и веќе е во постапка иницијативата ово што каже извршителката дека не сум во права во врска со законот за платниот промет што сега е веќе во постапка. Треба да ми одговорат. Ја што предложив да се направи, она што го кажа и извршителката дека да се направи измени и дополнување на законот за облигациони односи, за да се одреди дека износот на каматата не смее да го надмине долгот, односно да се врати првобитното решение од овој закон. Штом износот на каматата го надмине долгот, представува натамошно пресметување на камата на неплатен долг. Не може ако е долгот 5000, а и стигне до 5000 каматата и после да се иде понагоре. Казнена камата, камата на камата и ред други така натаму и доаѓа од 5000, треба да врати негде околу 50.000. Благодарам. Ајде, публиката овде може да се вклучи со прашања. Можете да поставите прашања и до нашите гости, но и до професорот кој што е на линк во живо. Само ќе ве молам, земете го микрофонот. Јас сум Татјана Гоговска, предсе граѓанин оваа држава, а инаку исто член на организацијата Стоп за извршители. Пред се да малку сум зачудена, иако сте правници, вие сте адвокат, професорот е професор по правни науки. Значи, едно да ви е јасно, сите ние тука и сите овие 100.000 луѓе, 500.000 луѓе што сме должни и што сме дошли кај извршител, не сме биле во состојба да не сакаме да го платиме долгот. Ако некој земе кредит, треба да си го плати. Ако некој потроши струја, треба да си ја плати. Ако некој користи мобилен телефон, интернет, треба да се го плати. Меѓутоа, проблемот во Република Македонија последните 10 години, што е многу страшно, значи дојде до нагло осиромашување на народот. Семејствата осиромашија, зборуваме за онаа средна, ниска и ниска категорија и социјални случаи. И она што можам да кажам на извршителката, дека не е точно дека се информираат луѓето пред да им бидат блокирани сметките, дека се блокираат и цели плати, се блокираат и цели пензии, значи се блокираат и социјална помош. Децата, жената во Велес пред 3 години плаќаше со 2 сина хендикепирани, 4.500 беа блокирани од извршител и она, мислам дека доскоро и можеби се уште без струја. Значи, господин адвокат, не е дека не сакаме. Секој треба да си го плати тоа што ќе го потроши. Меѓутоа, мора да се води сметка за начинот. Односно, ако државава е социјална и ако го штити граѓанинот, мора да изнајде начин. Јас прашувам сега јавно, дали може да постои некој начин што еве ние предлагаме мораториум за да се направи една ревизија. Дали државата може да земе еве еден модел? Јас го читав моделот на Полска, мораториум, во секое невработено семејство, ако госпоѓата до мене и е трочлено семејство, само таа работи и не може да се издржува, значи да се вработи уште еден. Во секое семејство до 3 члена, еден вработен, па 2 вработени и да се направи ревизија на долговите, да се тргне каматата и на тој начин да се луѓето да си ги вратат. Секој што си потрошил, секој што си направил треба да плати. А она што е, еве, пошто прашувавте колку, јас имам овдека 2 мои и 2 туги. Од 540 долг резервен фонд на Екодом, експресно на пензионер му се зема 20.800 денари. Од долг од 3.000 денари на близу, откако близу се затвори, се зема 21.340 денари. Значи, не може 7 пати повеќе. А зошто? Господин адвокат, се обраќаме до извршителите. И нотарите се тука, и адвокатите се тука, меѓутоа кремот, колачот го земат извршителите. Па вие секаде прочитате извршни действија 7.000 или 20.000, па ова 5.000. Прашањето беше за моделот и за мораториумот. Дали може да се измисли некој модел да се реши невработеноста и секој граѓанин да си го плати она што треба да го плати? Ајде да видиме и вие и ваше лично мислење, се разбира, можете да дадете пошто сте толку години во општествениот живот во Македонија, мислам дека имате. Прашањето за мораториум со закон не би требало до мене да биде упатено. Не, што мислите вие, дали е тоа возможно да овакво? Не е нормално? Па јас што би можел. Јас не можам да избегам од она што јас сум. Значи јас сум познавач на законот, адвокат, давам услуги и тоа е тоа. За добрите предлози законодавно-правната комисија на парламентот е секојаш отворена.
пратеникот од вашето соседство што сте го избрале, исто така, отворено, денеска и по електронски пат може да се дават предлози од граѓани, здруженија и секако. Се што имате како предлог, што ви смета, би требало да биде упатен до предлагачот. Можеме да инаку, вие во своето излагање кажавте дека осиромашувањето на населението е проблем. Дали тоа значи дека извршителите не се проблем овдека, туку осиромашувањето кое што не може да ги подмири долговите? Да. Микрофонот. Значи, не можеме да ги поставиме наопако работите. Инаку сакав да само сакав да ве потсетам. Само да ве потсетам на она што Самка Ибриновски го спомена пред малце, читајќи го налогот нотарски, каде што во повеќе наврати спомна ДДВ, што се наплаќа. Најверојатно поголемиот дел од тие побарувања, односно онолку колку што е стапката на ДДВ-то, ќе си отиде во буџетот, од кој што државата функционира. И кога ќе ги споменувате оние 3000, 5000 денари и така натаму, треба да го спомнене. Значи, тие ќе треба да ги имате наум кога кажувате 3000 денари, па онолку колку што следува понатаму. Добро, благодарам, го вклучувам професорот Ристов. Да, мислам дека поентиравте веќе со ДДВ-то. Го вклучувам професорот Ристов, бидејќи до него беше наменато ова прашање. Професоре? Да ги известам граѓаните дека со години наназад, уште од 2011 година, беше формирана комисија за изготвување на граѓанскиот законник на Република Македонија под водство на професорот Гале Галев, каде што оваа идеја, овој предлог уште одамна е даден. Меѓутоа, нашиот законодавец, реков уште на почетокот, летаргично се однесува кон овие прашања и токму таа негова летаргичност, непревземење доведува до вакви прашања. Науката по облигационно право и професорите по облигационно право одамна се имат произнесено по однос на ова прашање дека не треба се засметува камата која ќе се премине основниот долг, меѓутоа законодавецот досега остана глув. Од кои причини на нас правниците, правниот факултет и пошироко не ни е познато. Меѓутоа, секако дека се неопходни реформи и промени во правниот систем на Република Македонија и да се надеваме дека конечно ќе дојде денот кога законодавецот ќе решава за вакви клучни животни прашања на граѓаните. Што се однесува до плаќањето на долгови. Граѓаните треба да знаат дека плаќањето или почитувањето на договорните односи е еден од основните клучни елементи на принципот на правна сигурност. Доколку не се плаќаат, тогаш би имале застој во целокупното општество. Нема да има никаков прогрес. Од друга страна и луѓето би абстинирало од стопување на правниот промет доколку постојано Григорове, молам, сега си имаме тука публиката разговор. Нов закон кој што постојано ќе оди во корист на оние кои што не ги исполнувале обврските, не биле совесни, за разлика од оние кои што совесно ги извршувале своите обврски, кои што во ваквиот случај ќе се чувствуваат онеправдани. Кратко само уште, мислам дека и другите од публиката, дали она што го предлагаме, мораториум на извршните одлуки, ревизија на сето она, значи 101 извршител, дај да видиме дали 101 извршител работеле по закон, како што да докторите, бидејќи ги спомнувавте, се потребни, ако тие 101 сите работеле по закон, нека си им продолжат да работат по закон. Закон со отчети, нека не се плашат. Меѓутоа, на тие што не работеле по закон, да се одземат лиценците. И после тоа да се направи нова ревизија на сите долгови, да се тргнат каматите и луѓето да се ги платат своите долгови онака како што доликува. И уште еднаш ќе повторам, значи никој што дошол во ситуација да има наплата од извршител, верувајте, никој од тие граѓани не избегнуваат плаќање. Туку секогаш плаќањата дошле заради тешката состојба, значи секој
тој пак ќе повторам, знае дека она што го потрошил или она што го зел треба да го плати. Меѓутоа, дали е во можност и сепак треба да се има малку разбирање, нели, да се имаше во изминатиот период, а не да има толкав револт. Значи, дали е можен мораториум во правниот систем и каде, во која насока ние како граѓанско здружение треба да ги водиме работите за да успееме во тоа? Да. По однос на ова прашање што го поставивте, значи вистинското место не се извршителите, не се адвокатите, вистинското место е владата на Република Македонија, Министерството за правда, затоа што треба да се направат анализи што тоа би значило. Ако се постави мораториум, што би тоа значило и кои би били рефлексиите на правниот, на економскиот живот во Република Македонија? Како тоа би се одразило на странските инвестиции, на работењето на правните лица? Што тоа би значило? Да, добро, благодарам. Друг во публиката кој што сака... Не... Добро, говорете, ајде, окей. Ненов Маријан, од Нопасаран Здруженијето. Госпоѓо Деловска, на Енер го симнав последната верзија Законот за извршување. Се извинувам, на Енер го симнав да. Законот за извршување, каде што се уште стои дека во случај кога доверители се комуналните предпријатија, значи комората за извршување е таа која што по азбучен редослед рамномерно ги доверува овие случаи кон извршителите. Да, меѓутоа, ние сме на терен веќе 5 години, со граѓаните комуницираме и секогаш се јавуваат на 5-6 исти извршители. Така да сериозно се сомневаме дека комората за извршување тука помогнала на одредена група на извршители да се збогати енормно, а токму и тие извршители се јавуваат како се појавуваат на листата на најбогати извршители. Сега прашањето ми е кога извршителите работат на одредена територија, така. Тие одземаат средства и пари од граѓаните. Во случај кога извршителите и комората работи противзаконски, по што се разликуваат од една организирана криминална банда која ги има истите одлики? Господин? Ке одговорам на прашањето, значи почетокот на 2017 година стапи на снага нов закон за извршување. Кажав, рамномерна распределба на предмети. По иницијатива на физички лица некој се покрена иницијатива на Уставен суд. Во декември Уставен суд донесе одлука со која ги укина. Меѓутоа во новиот закон, во измените кои сега се во владина процедура, повторно се враќа да јавните предпријатија каде што државата има доминантен капитал, повторно да одат со рамномерна распределба. Тоа значи дека не сите пружатели на комунални услуги ќе одат со рамномерна распределба кај сите извршители. Ќе оди водовод, мислам дека е со државен капитал, Еван е приватна фирма, Телеком е приватна фирма, Бек е приватна фирма, значи има државен капитал во сите тие фирми по одреден процент, така да во предлогот има повторно да се вратат. Може да бидат ставени во истото. Не, веќе се предложени повторно да се вратат. Да. Има голем број на случаеви кога по грешка е блокирана сметката на граѓанинот, дури извршителите ги имаат вратено и средствата назад, меѓутоа парите кои што банката си ги побарала, тоа се 1500 до 2500 динари, ги плаќа граѓанинот. Зошто извршителот не ги подмери овие средства? Не би се согласила кога велите дека сметката е блокирана по грешка. Не може, значи мора да има предмет. Случај конкретно за мене исто се работи. Значи мора да има предмет. Не може некој јас сутра по грешка вас да ви блокирам сметка. По грешка ми се вратени парите на средства. Само ако може да ми слушате. Значи веќе има предмет кај извршителот. Извршителот има, рековме, согласно постојниот закон таков каков што е, има право да блокира сметка, односно да издаде налог за извршување. Уште еднашка, не знам јас по кој пат кажуваме извршителите кога ќе примиме пари од банка, немаме увид од каде потекнуваат тие пари. Дали е цела плата, дали е цела пензија, дали се тие некои орочени девизни или денарски штедни влогови. Дали е социјална помош до пред 6 месеци ние не знаевме. Значи ние банките им викавме. Прашањето беше кога ќе сгреши извршителот, зошто граѓаните го плаќаат тоа? Ама јас не гледам дека има грешка, има предмет кај извршителот. Има предмет, ги вратил парите назад бидејќи погрешил. И слушајте ме, значи ако стигнат 12.000 денари,
Јас конкретно зборувам за начинот на работа во моја канцеларија и сметам дека така работат повеќето од колеги. Веднаш кога го отварам предметот, ако видам дали вие сте го примиле мојот налог, го праќам по пошта и дека не сте реагирале кај мене, значи знаете дека има извршување. Доколку видам дека уште не сум остварила контакт со вас, не сте се јавиле во канцеларија, тие пари 15 дена ги чувам на посебна сметка, се вика таа, и оставаме можност должникот да дојде во канцеларија, доколку се примања од цела плата или пензија, ке се донесе потврда од работен однос, 1/3 се задржува, остатокот се враќа. Што е со неправилната достава? Ние граѓаните дознаваме дури во банка дека ни се блокирани. Во однос на доставата, значи тоа е осетливо прашање кој во извршна постапка е. Јас работам со Македонска пошта. Значи доаѓаат луѓе и реагираат. А како јас писмото го праќам и плаќаме 120 денари, повторно е тоа на терет на должникот, еднашка или два пати. Верувајте, доаѓа доставница, повратница со печат и потпис дека примил. Што ги правите кога ќе се докажат датирањата? Кога ќе се докажат? Ама јас се работам со Македонски пошти. Нека ми каже кој член законот пишува дека имате право да ставите забрана. 149, член 149 од Закон за извршување и издавање налог за извршување. Јас не правам блокада нера. Значи со налог за извршување ја ви тврдам пред целата македонска јавност. Јас ви тврдам дека не можете да блокирате сметка, немате право. Ама јас не блокирам цело време. Ама цело време јас кажам дека не блокирам. Значи Ибраимовски, ако имаат право, ајде. Ама сами пратеникот, ако може на почетокот кажавме, член 2... Носителот на патниот промет е должен да ги извршува решението за присилна наплата во согласно со законот. Решение за присилна наплата дава само управата за јавни приходи. Значи вие треба да имате решение, па после налог за извршување. Не е точно, член 2... А вие немате решение, давате налог за извршување. Значи се манипулирате сега со... Мислам дека погрешно го читате законот. Член 2 закон за платен приход. Законот е точен. Ја не читам закон што пишува. И сакам да поставам едно прашање, дали постои застареност на предметот. Членот 2 мене ми е дојдено извршно од 94 година уште. Значи, тоа стоело негде по таму, не знам, по фиоките кај им стоел предметот и сега тие камати се над 2000 евра. Јас во моментот сум самохрана мајка, и да речем гола вода, што не можам тоа да го платам. И тоа уште од 94. Да, од 94 се уште, па 2011 ми дојде, тек тогаш, 95 е направено извршно, наводно, ниту ми доставиле, мислам, доставила јас да не направили извршување. Добро, ајде накусо дали можеме да го прокоментираме овој случај од 94-та? Напоменавме на почетокот, не, ова е еден од стотиците илјади кои ги напоменав на почетокот. 2011 година имаше измени кога сите стари извршни предмети од судовите си го сменија законот, одлучија да не ги донесат нас. И тука почнува најголемите проблеми. Значи ние ги гледаме. Тоа е колегата што кажа. Во Скопје имало само 6 извршни суди и секој судија имал по 100.000 предмети. Значи фактички не можело тоа да се обработи. Не стоеле по фиоки, значи 6 луѓе да обработат 600.000 предмети и тоа од година во година, од неможност, не екипираност, да кажам. Сега, зошто кај извршителите оди брзо? Од причина што во секоја извршителска канцеларија има од 5, 10 и 15 луѓе вработени. Затоа сега новите заостанати сметки одат многу брзо. Немаме проблем со нив. Нормално ги блокирате, луѓето немаат излез. Не ги блокираме, значи за една сметка проблемот еве господјата го кажа, ние не можеме. Тој што го донел предметот, сега не знам кој е доверител. Дали 2011 година, значи колку што деловен простор некој си таму. Пуик. Поранешен Пуик сега значи тоа што го носи предметот кај нас, се враќаме и се вртиме во кругот, се вртиме во кругот на каматите. Се вртиме. Од 5000 долг, сега јас треба да платам 137, а уште колку ќе се качи. Јас не можам да платам реално тој долг. Не застрано. Колку 27, 20 колку години? Значи законите убиство застарува за 20 години луѓе. 20 години застарување на убиство.
Цело Па ја време да се што вртиме е во еден работело круг 20 на нешто години? постојните закони се такви. Не е застара. Ма тогаш е ненормално нешто. Меѓутоа повторно ние не сме како извршители. Тие 101 луѓе кои го работиме овој закон не може да помогнеме. Тој што го носи Па не го предметот работите оваа професија, друга професија работите си, правни консултанти, адвокати. Значи тој што го носи Ајде, бе, молам, предметот таму. тој располага, може Не, да човечки. опрости камата, може да го повлече предметот. Водовод правеше масовни акции на отпис на камати, на склучување на спогодби, на плаќање на рати. Меѓутоа тоа си се одлуки нивни. Телеком исто имаше голема акција на заостанати долгови. Ние не можеме тоа да го правиме. Може да Како го одлучите да извршители. не го правите тоа, да не ја само работите таа работа, не е Да етичка. се жала. Не е етички. Дека тоа е 20 и нешто години тоа стар е долг. судска одлука и правото не можам да го најдам никаде. Ајде, Ве молам разбирам, микрофонот во само целост горе ве да го разбирам. дадеме сега. Здраво, прашање до вас. Представете се, мол. Јас сум Ивет Георгиева и прашање имам конкретно до вас и до претеникот. Сузана веќе се знаеме, ја работиме темава за вас. Прашање. 11 години постоите. Да. Во најсиромашната земја во Европа. Социјална држава. За 11 години се повикувате на заштита на вашите права во делот кој упорно ќе го браните и го штитите. А тоа е наплата на администрирање, имате извршни действија, наплата, вашата награда во делот на вашите завршени дела и материјалните наплата на материјални трошоци. Јас ќе ве прашам, дали за 11 години, бидејќи го напаѓате системот кој де факто сте поврзани, ваков каков што е, и нефункционален и треба промени, потоа тоа со претеникот. Меѓутоа вие, дали почувствувавте за 11 години обштествена, морална, професионална одговорност, барем еднаш да доставите до и претходната режимска влада и до оваа сериозен апел дека граѓаните, овде не гледате богати политичари кои се борат против вашето работење. Овде ги гледате најтешките случаи во оваа држава која се бори и за преживување и да го намали вашиот профит од сите 4 или 5 ставки кои ги наплаќате. Гледам тука не се буните дали ќе ги наплатите или не. Меѓутоа, дали прашањето ми е конкретно до вас? Дали воопшто за 11 години, барем еднаш, почувствувавте потреба како тело на овој систем, како извршен камшик во ова општество? Апсолутно да. Дали почувствувате потреба да ги заштитите вашите, ова се ваши сограѓани. Самохрани родители се овде. Ова се ваши сограѓани. Немате анализа за 11 години, сте тотално, значи, сакате да кажете дека сте неспособни, незаинтересирани, немате воопшто никаков интерес да направите анализа која категорија на социјални граѓани се, колку од овие граѓани кои имаат проблем се самохрани родители, колку од нив имаат по еден вработен, колкави се примањата, како живеат, колку деца имаат и каде живеат. Дали воопшто за 11 години имате направена таква анализа? И дали имате точна финансова, сега ќе предам од друга страна, дали имате точна финансова ваш, пошто претпоставам дека си го пратите профитот, си го следите, така? Прашете ме. Така. Дали имате точна евиденција колку заработувате месечно по сите овие 5 основи кои се мотив за да бидете извршител? И дали, доколку вас законот направиме притисок и го смениме законот, и по закон треба да работите за просечна македонска плата без овие бенефити, дали би били извршител? И дали мирно спиете? Добро, одговорете, па јас ќе ве прашам уште нешто, да. Добро, ќе ве молам сега без дофрлување. Повелете, одговорете, па сакам уште нешто да ве прашам во овој. Не спиеме ни ние мирно. Значи, јас живеам овде. Животот е еднаков и сите го живееме. Таков каков што е во оваа држава, играме по истите правила, законите се тие. Се навраќам. Значи, на погрешно место се упатуваат овие апели.
Комора на извршители, закон за извршување, апсолутно нема допирна точка со измената и решавање на овие проблеми. Треба да се обрати, значи и ние ќе поддржиме таа иницијатива до Министерство за труд и социјална политика да се донесат социјални мерки. Значи, Сдруженијето, вие излеговте со податок, од пред прес-конференција имаше пред Народна банка. Во Македонија, физички лица во моментот има 1.635.000 трансакцијски сметки. Во моментов се блокирани 85.000. Во проценти, тоа се 4% од населението во Македонија. По 4 луѓе, 160.000 луѓе. Ама не зборуваме за физички лица, значи сите четворица. Тогаш одиме, ако се тие 80, не по 4. Сега да не шириме. Излеговте со податок дека се наплатени не знам колку, 32 милиони евра. Зарад социјални случаи се наплатени тие. Во делот кај што ме прашавте. Тој што зема 200 евра е веќе социјален случај. Дали разбирате која е платата? Каква плата е таа од 200 евра? Не може ништо. Ајде да не биде во кор. Јас мокна да сменам минималната плата, максималната плата, значи ќе ги почитуваме. Се разбира дека не сте, да. Не, прашањето беше како општествен, како еден општествен чинител, дали ја чувствувам. Лично јас сакам уште нешто да ве прашам, лично јас ја чувствувам. Извинувам, само едно прашање Не знам дали едно прашање од мене, ве молам. Вие можеби не сакавте ова да го откријам, меѓутоа кога зборувавме вчера кога се подготвувавме за емисијата, ми рековте дека ви дошол случај многу жален, тажен, на кој што вие сега му ги плаќате дел од сметките за оваквото. Дали е тоа точно? Ако можете да ми го образложите тој случај, не, за да видиме дали извршителите имаат човечка димензија или немаат. Сакам и тоа да го расчистиме како една дилема, бидејќи и тие се луѓе. Значи, еве сега на господјата, ако сака нека поверува, ако не, случај имам, не сакам да именувам кој е доверител, кој е должник. Од Скопско село е, станува збор за едно млад човек, земјоделец, за да обработува земја, земал кредит за да купи трактор. И за да си обработува првите лубеници, првите, не знам, јаготки. Кога се случи поплавите во Скопје, него му се поплави целата куќа и јас видов страшни снимки. Значи, од неговата куќа, он живеел во куќа кај што нема под и има гола земја со бебешко креветче. После неколку месеци му почина и сопругата. На тој човек до ден денеска јас му го плаќам долгот. Тоа е оној моралниот дел. Уште едно ќе ви кажам, не сакам. Не, ова е еден. Само храни мајки, само храни мајки. Она е надзорен, она е во надзорен одбор. Само храни мајки. Која е суровоста на законот? Кога судот досудува алиментација, јас не се согласувам прва. Ова прв пат ќе го кажам. Во пресудите за алиментација замислете, никаде не вика дека несовесниот родител кој нема да плаќа алиментација ќе се задолжи да плаќа и камата. И сега имаме апсурдна ситуација за неплатена сметка, некоја кажа господјата од 95-та година ќе се таложат камати, а некој самохран родител ќе се бори да си го одгледува детето, а другиот несовесниот родител ќе плати после 10 години досуден 1500 денари месечно. Значи судот донесува пресуда, апсолутно не се ставаат камати. Дали е потребно промена за овие апсурдни пресуди кои што се однесуваат на година 94-та, 91-та, 98-та? Дали тука треба да се поведе на сериозна иницијатива пред собранието, господин Ибраимовски? Вие имате одговорност тамо да ја поведете таа иницијатива. Мислам, ако не вие, тогаш некој друг. Меѓутоа, не гледаме дека тоа се случува. Каде сте? Зошто молчите? Видете, јас кажав на почетокот повторно, значи не ве молам поконкретно да бидете, не кажав. Информација прво дадов до владата за ваквите случаи, токму за тоа застарени предмети што се од 94-95 по 10 години, по 12 години. И дадов предлози што треба да се направи за да се анулират сите овие слабости кои се направени во делот. Извршителката добро си се брани, си ја брани професијата и си вика законот е таков, јас си собирам, ваѓање немам, само собирам и ти тера работата, тоа така оди. Овде треба да се преземат сиротни завади. Јас, како предлог, што можем да дам како пратеник, тоа се овие работи. Мораториум на извршувањето, затоа што има извршни решенија кои се донесени од судовите, кои не се исправни по било каков основ. Мораториум на кои извршувања се знам? На сите извршувања.
Ама тоа не изгледа логично, Не, видете во една изгледа ситуација. логично. Еве ќе ви кажам зашто. Мораториум на сите извршувања меѓу приватни лица, зошто тоа би се случувало? Видите, тој што знае дека сгреши нема да бара извршувањето, нема да бара да се врши ревизија на неговиот предмет. Ќе се бара тие што знаат дека сомнителни им се пресудите што се донесени и дошле до извршување. Тие треба да си ги барат правата и тоа ќе го барам во собранието. Ќе барам да се направи комисија во Министерството за правда. Ако една мајка што не може да си наплати алиментација од својот сопруг, мисли дека треба да стави мораториум на тоа извршување? Видите, ако не може да наплати, има други основи. Според законот и да не работа, треба да плати. Не, ама еве тоа е кај извршител и сега вие велите мораториум. Таа живее со две деца, а не може да наплати алиментација. Треба за тоа да има мораториум? Па и онака не може да ги наплати. Не може да ги наплати, што е тоа? Значи, ревизија на работењето и на извршителите и на сите судски предмети. Самиот граѓанин ако е виновен нема да иде да бара ревизија на својот предмет затоа што знае дека не е исправен. А тој што е исправен ќе си ги бара правата. Затоа ќе предложам комисија да има во Министерство за правда токму за барање ревизија на предметите кои се граѓаните оштетени. Тоа им го ветивме на граѓаните дека ќе направиме ревизија на сите предмети кои се донесени пресуди надвор од законот кој требал да биде исправен. Имало X такви случаеви, можам слободно да ви кажам дека и ја лично имам такви случаеви и би ги доставил тие решенија да одговарат судијата што ги донел тие таквите пресуди. Судијата да одговара. Затоа што судијата е тој што носи одлука за било какво извршување. Затоа сакам да кажам дека не седам јас мирно, ја имам дадено за уставност да ви кажав, вие ако викате извршителката дека овој член не е битен. Битен е, ќе ви докажем, тоа е на автентично во собранието сега, нека се изјаснат да видиме што ќе кажат. Народна банка се изјаснила, ништо не кажа точно. Народна банка говори дека нема ништо со овој проблем. Значи она нема ништо. Исто Министерството за финансии. Дека они не се надлежни. Тоа кажа. Е во собранието моментално. Барам автентично толкова кој ќе имам автентично толкова ќе ви информирам како телевизија. Еве го она што ви го кажувам денеска, вие викате дека ја не сум го читал законот за извршување. Еве го законот за извршување го имам. Нигде не пишува овдека дека може со налог за извршување да ја блокира сметката. Никаде го нема зборот блокирање. Никаде не пишува во законот со налог, со решение може. Извршителот издава налог за извршување и го доставува до носителот на платниот промет. Носителот на платниот промет, да ви цитирам одредба. Па сега ви кажам, значи пак се враќате на мене. Платниот промет треба да донесе решение, па после вие да налогот за извршување значи решение за присилна наплата. Ама јас 10 пати сите го член 2.10 од закон за платен промет. Јас го знам. Вие викате така, ја Добро, значи си го бара одговорот дали за 11 години вие како извршители или вие лично сте побарале промена на законите? Сме побарале. Значи, ако добро ме следевте, во делот на да се донесат социјални мерки, во делот да не се блокираат сметки, ние имаме, повелете во комора има официјална кореспонденција, барања, има протоколи од состаноци. Апел до банките да не ги блокираат сметките, да внимаваат од каде е приливот. Пак се враќам наназад дека ние не знаеме еден човек од каде му се парите. Ние го бараме тоа. Значи не бараме повеќе овдека пак се враќам дека треба да се сменат повеќе закони за да дојдеме до решение. Благодарам. Да го вклучиме професорот Ристов, кој што ја следи будно дебатата. Да, со внимание ја слушав госпоѓата и навистина од нејзиниот случај може да се направи паралела какво било извршувањето кога било спроведувано од страна на судот, а какво е извршувањето денес и зошто била причината да се направи оваа реформа со оведување на приватни извршители. Друга причина по однос на ваквиот случај, што се јавува со десетици и 20 години случај, е фактот што во важечкото законодавство долговите, општиот долг за стареност помеѓу физичките лица изнесува 5 години, помеѓу правните лица 3 години. Но тоа е во случај кога не е поведена судска постапка и не е донесена правосилна и судска извршна ослука. Доколку започне извршувањето, ние според сегашните законски прописи немаме рок на застареност. Можеби тоа е едно прашање кое што законодавецот, а ова е поттик и на пратеникот да поведе иницијатива
Значи да се размисли, да се промени дали може тој рок неограничено да трае и да немаме никаков рок на застареност од кој ќе се поведе постапката за извршување. Значи тоа е суштинско прашање, а не мораториум. Вакви прашања, значи не ми се верува да бидат поставувани да постои мораториум. Па ќе престане било каков правен промет во државата ако вие поставите. Која правна сигурност ќе постои? Како ќе го вратите вие работникот на работа? Како ќе ја наплатите алиментацијата? Говориме децата се нашето најголемо богатство. Како на тие деца ќе им обезбедиме средства и услови за живење? Како ќе работат фирмите? Ликвидно. Па целокупната ликвидност во државата има да биде нарушена. Токму затоа, значи, не треба да говориме со емоции, туку законодавецот треба сериозно да си ја фати својата работа, а науката долги години наназад да ве прашам, дали вие како човек од универзитетот. Дозволете. Само да ве прашам за ова, па ќе продолжите вие. Дали вие ако ве повика еве владата или некоја институција и да ви рече дајте да направиме еден закон за апсолутна застареност на ваквите предмети, имајќи ги предвид ова што вечерва го слушнавте од господјата што е тука во студиото. Дали вие ќе напишете дека апсолутно овој ваков предмет е нелогичен и треба да се отфрли во законот? Се разбира на правнички речник, сега не ме терете мене да бидам правник. Во ред. Правната наука ја обавува својата мисија, тоа е да се грижи за граѓаните, да ги изнаоѓа најдобрите правни решенија и практики што постојат во споредбеното право. Ние тоа го правиме, почнувајќи од 2011 година, ви реков, Комисијата за изготвување на граѓанскиот законник веќе изготви 4 книги кои што малте не фатија прашина додека законодавецот се заинтересира за нив. Значи, ние се залагаме за сите овие клучни суштински прашања затоа што со децении, можеби повеќе од 7 децении, во сферата на приватното право, во сферата на граѓанското право не се предвидени никакви реформи. Од тука законодавецот, значи, треба да ги поттикне професорите и да продолжиме со таа реформа и конечно граѓанскиот законник на Република Македонија да биде донесен за да имаме поголема правна сигурност и да имаме посреќни луѓе во Република Македонија, да не се јавуваат вакви неправди кои што ние сме немоќни. Затоа што закони мора да се почитува. Со една реченица, ако треба да ми одговорите, тогаш да, вие би влегле во процес. Во интересите на Република Македонија, интересите на граѓаните на Република Македонија, Правниот факултет Јустинијан I во Скопје и сите професори стојат на располагање да и помогнат на владата, на надлежните министерства, се со цел граѓаните да имаат подобри закони кои што ќе се применуваат. Добро, благодарам. Имаме друг во студиото, повелете? Да. Добро вечер, јас сум Павлина Врвовска. Би сакала да тргнам од судството, значи од погрешно донесените, погрешно смислени и донесени судски одлуки. Значи првично тоа што веќе рековте вие, господин Симка, дека е потребно ревизија на тие судски одлуки. Значи се донесени свесни сме дека се донесени по сомнителни околности. Значи од таму тргнувајќи од доверителот, на доверителот адвокатот, или потоа судот, па до крај извршителот или некаде не постои ни нотар. Директно оди од судот на извршителот. Значи, јас и моето семејство лично, никој не работиме. Од работоспособни тројца, да не рачунам со мали дечиња, значи четворица, никој не работиме. Значи, морам да го кажам дека се работи сепак на некој начин за политички реванжизам. Обколени со комши, со соседи, обколени со соседи и со роднини, кои што, значи, од еден имаме 3 извршни налози, од друг имаме друг извршен. Значи, во моментов се соочуваме со 4 извршни налози и со страв секојдневен од исклучување на одевана за струја. Плюс немаме се уште водовод, значи на таму каде што живеам имаме се уште хидрофон. Хидроводот работи на струја. Добро, прашањето може Значи прашањето е се соочуваме погрешно, вие не можете да зборувате во името на сите извршители, точно. Но во нашите налози што добивавме за 14.000 денари главен долг ги носам извршните налози тука. Значи, ако во спротивно не се плати таа парична казна, следи казна затвор, ве молам, за 14.000 денари.
Ако е дозволено да го спомнам и извршителот. Ако ми дозволувате. Нема потреба за Добро. Сега, значи, од тој извршител, од друг извршител. Извршителот ви напишал дека имате казна затвор. Ги носам, да. Ги носам. Потоа, од двајца од истиот и од друг извршител, каде што стојат сите ставки, главен долг, административни трошкови, така натаму, нели, да не се повторуваме, се знае. Никаде не пишува, а во законот за извршување следи дека треба да стои вкупен износ. Зошто не е така? Зашто каматата тече секој ден. Не може така, значи, кога е направено сега, ние добиваме некаков налог. И налог, и тоа, значи мора да се каже зошто не постои 3 дена, вели во законот дека мора да постои 3 дена за да се извести должникот. Може документот да ми го видите тој за затворот што ми го не би можела во моментот да ви го најдам. Треба да го покажете вака. Не, ќе ви го покажам. Меѓутоа сега ќе се збунам. Ќе се збунам ако го носите дека извршител ви напишал дека ако го носите дајте ми го мене. Апсолутно. Јас ќе го најдам. Тоа е катастрофа. Само докажува како работат. Постојат присуди. Потоа на едно по едно да ги одговараме прашањата ако се согласуваме. Ова е момент на заплашување. Значи се соочуваме со заплашување. Еве би сакала ова да го видам. Потоа има моменти каде што сега во петокот добивам, значи, повторно за сомнителна судска одлука. После 3 години ни доаѓа, добро, пред дојде еднаш извршителката, јас се согласив дека ќе плаќаме, меѓутоа свесно кажавме дека никој од нас работоспособните не работиме. И тоа да го нагласам дека еден член од моето семејство во 2013, сега не ме држите за збор, во моментот сум збунета, доби отказ од јавна институција во Скоп, кај нас тука. И во моментот се соочуваме, значи, ни велат... Ке одговорам, јасно ми е. Бидејќи не можеме ние да одговориме парично сега, ставен е налог на извршување врз недвижност, која што е во 20 или 30 години узурпирана од соседот, каде што јас треба да го поведам таа постапка за делба или за поврат на тие квадрати, меѓутоа заедно јас и моето семејство, значи така е поставеноста на таа недвижност, значи се водеше постапка судска за друга парцела, каде што јас сум правен собственик со Република Македонија. Сега прашањето ми е како е возможно и зошто е тоа дозволено за судска постапка за одредена предметна недвижност, а сега ваму се бара, односно направено заложно право на хипотекарно ставено на тие квадрати што се узурпирани од соседот и кои што ги користи толку години, а се наоѓаат на негов имотен лист. Може да одговориме. Ви благодарам. Ајде да одговориме едно по едно, бидејќи предметот сега обара многу голема елаборација, не би можеле вечерва да го... На почетокот госпојата спомена неплатени сметки за струја. Ова што го гледаме сосема друго, ова е за дислокација на некоја гар... Сега, дозволете ми. Значи, мене ми е јасно. Не реков за струја да наброив јас. Наброивте повеќе. Беше делот каде што вели за извршителот каде што се заканува со затвор. Не се заканува, туку значи ова е еден посебен налог каде што судот донел пресуда, се воделе судска постапка претходна. Судот донел пресуда дека се задолжува едниот да ја дислоцира гаражата и судот во таа пресуда напишал доколку тоа дејствие не го извршите, така согласно одредбите од постојниот закон. Извршителот поднесува барање, ако доброволно не го извршите, до председателот на судот. Председателот на судот, односно судија определен од него, носи решение за изрекување на парична казна. Значи, ова не е побарување некој некому да му исплати пари. Ова е побарување каде што само вие треба таа гаража од тоа место да ја префрлите ваму. Сега ви цитирам законски одредби. Прва опомена, втора опомена, трета опомена. Судот почнува да изрекува парични казни, одиме, прва, втора, трета, до 10-струк износ, односно до 5000 евра, доколку и тогаш не се изврши тоа што го пишува во пресудата, тогаш
изречените парични казни се заменуваат со казна Судска затвор. пресуда сакате да кажете? Значи овде не станува Дали збор можам за да ова е реплицирам? сосема друг Да, случај. секако, Надвор од Дозволи многу долго. Надворе, Да. овие образци ги пропишува министерот за Дозволи луѓето да правда. зборуваат. Ова не е измислено од... Меѓутоа, знаете, затоа реков јас треба постапка да се поведе и судските одлуки на ревизија. Ова е веќе нели да кажете дека си е судска постапка, дека е обврска. Ова била лично ваша обврска, согласна. Вака сега, значи се работи. Во целост Ова е сте издадено согласна од закон. извршител. Да, во целост Да. сте согласно постојниот закон. Значи, знаете зашто се работи? Се работи во овој случај сега, јас мислев да не навлегувам во овој дел. Но во овој момент, штом вака се заинтересиравте, морам да го кажам. Значи, се работи за во судската пресуда. Тужителот го тужи тужениот, але не сум јас. Јас сум засегнатата страна во тој случај, јас сум собственикот на недвижноста, каде што на мојот имотен лист фигурира Република Македонија. Таа гаража беше поставена на пола и повеќе на делот од Република Македонија и пола дел на мојот дел. Јас, како се сметам за граѓани на оваа држава, кој што колку ми е дозволено, се придржувам секогаш до законот и до правилата. Значи, направивме елаборати и да се оделиме од Република Македонија за да ја исклучиме. Значи, сега, судот му ти налага на таа личност таму, значи да не навлегуваме, која што ми е во роднинска сме, значи, поврзаност, му налага, судот му налага, Значи судска присуда. без разлика, му налага да се постави таа монтажна гаража, за која што треба да дадам дозвола за градење Благодарам. јас. Значи, Меѓутоа, овој предмет немаме ќе право мораме да поинаку да го дискутираме третираме сега, да. Значи судот и извршителот свесно влегува. Не извршителот, судот ја донел одлуката. Ја донел, Извршителот мора да ја спроведе. Како може да ја спроведе? Значи зошто не се чита, значи претходно? Одлучувал судија. Значи судот го тера Која да сум направи јас како криминално извршител действие. да тумачам Значи судски не можам Еве, јас имаме да се поранешен узнемирена. судија. Значи не може судот да го тера трето лице да направи Како криминално можам јас? дело. Добра. Молам. Ви Значи, благодарам. свесно некој на некому, иначе јас требаше таа личност која што ми е најблизок род, требаше јас да покренем ако требаше да се постави. И знаете што сега добиваме од тој доверител? Вели ние така сакаме, за инато го направивме. Ма тоа се веќе ваши се веќе нарушени доверително. Не се работи зошто е злоупотребена. Значи, знаете што ова вака? Вака сега ќе објаснам многу сликовито. Значи, се работи за ладиновата лампа. Ја нашла кој беше во приказната, ја Аладин, да. И се излегува духот и сакам таа желба. Токму на ова ми наликува мене. Значи, што сака доверителот, тоа се прави. Извршителот, значи никаде, таму каде што има членови, каде што се заштитува должничкото право некакво, каде што се многу малку во законот за извршување, спомнати, значи никаде, и дури и тоа го денеска се јавив таму каде што требаше, и велам, должничко мое право треба да се нагласи дека јас треба да додредам, ако веќе сте дали налог за извршување врз недвижност, зошто јас да не одлучам каде таа да биде поставена? Затоа што за главен долг од 64.000 денари сега се стана 131 денар. И ми вели некој од главните, од извршителите, ни велат платете ги побрзо, затоа што ќе станат 200.000. Сакам, значи ова избегува апсолутно и немојте ме молам да зборувате. Можеби вие за вас ова. Вие како личност сте можеби добра личност, морална, значи одговарате на тие човекови граѓански права. Но дали сите колеги ваши тоа го прават? Не го прават очигледно. Значи ова се послушници. Ова се првично послушници тргнувајќи од доверителите, адвокатите, судството од поранешната власт, кој што за жал се уште има кртови и роварат секаде. Добро, ве замолувам сега да оставиме простор и за... Значи, господјата, јас со право кажа дека 4 или 5 постапки има, ве разбрав, имате за неплатени сметки, ова што го прочитавме и за дислокација действие што може да го изврши само должник. Напоменавте сега дека и парични побарување... Тоа веќе заврши значи тоа веќе помина, значи тоа се опрости, сега само имаме парични побарувања. Нека знаат граѓаните на Република Македонија дека извршителите апсолутно немаат никакво законско право, нити смеат
да навлезат, да тумачат, да толкуваат што одлучувал судот. Значи судот се јас сега видов, овде се водела и првостепена и второстепена постапка. Имало пресуда, имало жалба, значи два суда двостепено се одлучило, се донела некоја пресуда. Верувајте дека извршителот тој кај мене да стигнало. Зошто ние имаме притисок, така? Едната страна и во суд. И на утакмица еден победува, еден губи. Во суд еден добива, еден губи. Исто и кај нас е во канцеларија. Доверителот побарува, должникот нема право да наплаќа. Добро, ги доживува извршителите преку ликот на Деловска. Оставете малку значи се работи за човек, она е дел од надзорен одбор, председател се уште на надзорен, така Весна? Да. Председател на надзорен одбор на Комора на извршители. Значи, јавноста сега доживува Весна. Нонстоп е Весна гостинка на овакви дебати. До сега 3 пати. Вие сте биле... Вие сте без друженија. Дозволите ме, ви слушам цела вечер. И ме пуштив цела вечер, си молчам, ја вака си молчам. Значи, ваш колега, јас ве прашав и во една друга дебатна емисија. Значи, ваш колега, кој има решение од народниот правобранител Иџет Мемети, да биде дисциплиниран за одземање на семејна пензија на 2 сирачиња од Србија, која изнесува 225 евра цела година, дали е дисциплиниран или не? Вие не ми објаснете. Еве, сега отворено ова на трета дебата се кажува, јас тие документи се кажува. Вие не ми одговорите ни на прошлата, ни одговорите никогаш документите. Госпоѓата беше многу доблесна во Македонија. Госпоѓата беше многу доблесна, комплетирала документи и храбро поставила прашање. Еве ви го документот, Иџет Мемети вие тука позадина. Прво Иџет Мемети, други со овластувањето, он може да донесе укажување. Иџет Мемети односно народниот правобранител решение со укажување, меѓутоа не да задолжува некого. Ова е сосема дали основното јавно обвинителство? Дали основното јавно обвинителство треба да поведе постапка против овој извршител? Ве прашувам сите, што сте правници овде. Значи ве молам, и професорот го прашува. Дали државниот јавен обвинител треба да поведе постапка против овој извршител? Значи сериозно е делото. Се работи за сираци и во комплета. Кај правобранителот ви се документите. Ама вие во емисија кажувате јас без документи. На чија страна треба да застанам, на ничија. Документите, цела документација вие кај правобранителот ќе си ја побарате уредно. Не сум јас адвокат. Значи ќе се ако сакате да бидете надзор. Па вие сте надзор, председател на надзорна комисија сте. Значи не може тоа така. Значи вие сте тој што вие сте надзор. Прецизирано ли сте надзор? Дали има представка до Комора на извршители? Како немало представка? Ке си добија одлука? Значи он долго време е ова, Младен, многу долго време ова е канцер. Ако е во процедура, значи се работи, не е дисциплиниран, нивните казни се од 500 до 5000 евра. Казните на извршители. Премалку е тоа. Милионери се. Кај него мувако да го значи се вади од контекстот законот тоа што одговара. Не се вади од контекстот законот. Не, дисциплинските мерки на извршители се парични казни. Опомена има и опомена, писмена опомена. Парични казни до 5000 евра, суспензија 3-6 година дена. Има, да, има и повелете утре. Има повеќе. Да. И има дури еден изречено одземање на лиценца. Зошто вие топ 5 извршители кои имаат расходи и приходи со стотици илјади евра, едноставно не седнете, не побарате да ви дадат точно од каде ги направиле тие расходи. Зошто не го направите? Вие сте надзор. Не сме УЈП, апсолутно. Ама надзор сте. Јас сум надзор над Зошто не побарате од УЈП? Зошто? Чекајте бе малце, вие сте надзор. Работењето на комората не е работа на комората. Не, што прави тој 300.000? Мажите не може да дојдат до зборот жените во студиото. Значи, знаете што, Младен, најинтересно е додека ги документирам случаите на физичките лица. Ја мислам дека најдобро вие во собрание на некоја седница да седнете и да си расправите за законите да се. Јас додека ги документирам случаите. Го повикувам професорот Ристов да ни се приклучи уште малку пред да ги повикам поентите на вечерашната емисија. Ако уште малку продолжиш ово, господин Младен, и вака дозволевте, навистина ќе помислев дека учествувам во некое шоу, а не во некоја дебатна емисија каде што се разговара за сериозни животни прашања на граѓани. Од тука само би сакал да апелирам до присутните, но представници на здруженијата. Значи погрешно се упатени нивните барања кон извршители. Би апелирал своите барања да ги поднесат на вистинското место, на вистинската адреса. Владата на Република Македонија, Министерството за правда, Министерство за труд и социјална политика. Тие се надлежни
и до Собранието на Република Македонија. Тие се законодавецот, тие ги носат законите. Таму е вашиот лек на вашите проблеми и решението на вашите проблеми. Се додека не се промени нов закон, не се донеси, тоа се правилата. Сакале ли Дали или вие, не? професоре, сакате Друго, да... само Дали ве можам да ве прашам нешто, се извинувам. Ве молам, не завршив. Ве молам, не завршив. Друго, би сакал да апелирам до сите поголеми компании, кои што и представници на поголеми компании, евентуално јавни предпријатија, во своите планови, во своите можности да бидат хумани. Доколку има некои вакви случаи, каде што има социјални тешкоти, каде што има повеќе деца, каде што има сиромаштија, нека излезат во пресек на тие граѓани. Нека најдат начин и владата нека размислува дали ќе има некои ослободувања доколку не ги наплатат. Меѓутоа не е начинот на овој кој што упатувате вие кон извршителите. Тие само постапуваат по одредени извршни исправи. Не може ништо да менуваат. Повелете. Да. Сметате ли дека, еве, вие сте експерт од оваа област, стручњак од оваа област, нели граѓанско право, така ми кажавте, дали мислите дека е подобро да се вратат во суд како суди и извршители, како што е господинот до мене, и да биде поправично, да целиот процес биде поправичен, да се вратат назад во суд и да биде според Европската конвенција? Во ред, сега ќе ви кажам, вие не сте правники, немате најверојатно информации. Имамо многу блиски правници информации, значи сите ние не сме правници. Затоа што не сме правници сме ограбени. Тоа ли е одговорот, бе, професор? Дали е тоа одговорот што не сме правници да бидеме ограбени? Да во джебови да ни стават раце? Дали заради тоа? Не дозволувате да ви одговорат. Или си да завршиме правото? Не дозволувате да ви одговорат. Во најголемиот број на европски држави. Добро, сега да го чуеме. Постојат 4 модели на извршување. Сега да го чуеме. Се повеќе и повеќе се напушта моделот каде што судот е надлежен во сферата на извршување. Или се тоа јавни извршители, мешовити модели, приватни или пак се тоа приватни извршители. Дали се Дали ме разбравте? Одговорот на ова прашање... Да го чуеме професорот, ајме молам. Одговорот на ова прашање го кажа господјата. Значи во судот останале илјадници предмети, поради кои што денес граѓаните плаќаат 10 и 20 години камати. Граѓаните на Република Македонија се доволно паметни да распознаат што кажав по однос на ова прашање и кое решение е подобро. Дали кога има некоја награда и кога има предприемништво во смисла да се вложи извршителот, да најде начин да го наплати долгото од доверителот, или пак тоа да се врати повторно назад во судските предмети, каде што и онака судството е преоптеретено од голем број на предмети. Ето, тоа е мојот одговор, господи, на вашето прашање. Кажете што е вие се залагате за предприемачкиот дух, така на извршители. Тоа се приватни извршители нема да останат ни еден. Сите навремено ќе бидат обслужени. И по 10 вработени 200 треба да... Добро, благодарам. Проблемот со Во Германија нема извршители. Со мораториумот и со... Не, ве молам, тука ја финишираме овој дел. Ќе ги повикам поентите на вечерашната емисија и после ќе се вратиме со завршен коментар. Не може ако е долго од 5000, и стигне до 5000 каматата и после да се иде понагоре. Казнена камата, камата на камата и ред други така натаму и доаѓа од 5000, треба да врати негде околу 50.000. Ние не сме доносители на закон. Ние применуваме закон што некој го донал. Ако утре тој закон се смени, ние сме должни да постапуваме онака како што ќе го донесат. Законот не е прилагоден за Македонија, е кршен. Кршен, доследно кршен. Сите овие 10 години. Значи, не од сите извршители, не можам тоа да го кажам, но од десетина извршители, да. Во самата комора на извршители си има и свое лоби. Тројца, четворица извршители се над другите извршители. Они ги земат предметите. Системот на наплата, како што е установен, така и се спроведува. Извршителите се толку во таа мера канализирани што нема ни лево ни десно. Идат според законот, правилниците. Старите римјани рекле лекс дура, лекс ест. Лош закон, закон е, но законот додека не се промени мора да се почитува. Вие вашата енергија треба да ја насочите кон законодавецот кој што е летаргичен во оваа сфера со години наназад.
повеќе имаме политика во нашата држава, отколку да се занимаваме со суштинските животни прашања на граѓаните. Да, тоа беа поентите. Деловска, Джилбиджиев, од сева оваа вечерашна дебата, изведуваме ли заклучок дека е потребна промена на законите во делот на извршувањето? Јас тоа можам да го заклучам како еден независен наблюдувач на тоа што ни се случува во општеството. Јас ќе завршам дека социјалната положба ја чувствуваме ние, тие луѓе доаѓаат кај нас во канцеларија, меѓутоа сме немокни во одаденава ситуација во ред, збориме за иднина. За иднина, значи да се донесат социјални мерки, да им се помогне на таа категорија на луѓе. Сепак законски зборуваме. Значи да се не е нашиот закон, значи тука е ние проблемот. Не се насочувајте на законот за извршување. Промени ќе настанат, проблемите ќе се решат доколку се донесат социјални закони да се заштити оваа категорија на народ. Иначе категорично тврдам, праксата ни докажува, ние примаме илјадници предмети. Станува збор за навистина една група, некој процент да речеме од населението, кој е социјално загрозен. Спротивно на тоа, останатиот дел од македонскиот народ уредно си ги сервисира обврските. Кај извршител годишно доаѓаат не цел 1% од вкупно издадените сметки по однос на комунални услуги. Ако вкупно се соберат струја, парно, вода, телефонија, кај извршители доаѓаат 1%. Да, сметам дека законот за извршувањето е многу по-прогресивен од законот за извршната постапка, по која постапува судовите. Многу поефикасен. Доколку би дошло до промена на законите, според предлози на граѓанин, асоцијации или самото Министерство за правда или друг, тоа би требало да се оди во две насоки. Едната е појачување на извршениот сектор, односно на извршителите, или било кој друг орган што ќе ги извршува судските одлуки, и заштита повторно на должникот. Значи, во тие два сегмента би требало да се усоврши законот, ако има подобри предлози. Заштита на должникот? Да, и заштита на должникот и ефектуирање на наплатата во исто време. Значи, заштита на должникот како? Па, онака, значи, со механизмите кои веќе постојат, а и со интервенција на државната, најверојатно од буџет, со социјални програми. И точно идентификување на социјалните органи, на социјалните случаи, за да не доаѓа до грешки. Инаку, во врска со сето она што денеска што го слушнавме предлогот да се врати извршувањето во судот, сметам дека нема да биде од некое поголемо влијание, бидејќи наплатата на побарувањата, односно долговите, нема да исчезнат. Дали тоа ќе го прави судот, дали тоа ќе го прават извршителите, тоа е веќе исто. Добро, благодарам. Да. Ибраимовски, вие пак Глигоров. Па видете тоа за судот што викате, во Германија тоа се уште судот наплатува, нема извршители. Јас лично сметам дека за да ги заштитиме граѓаните, треба да присната наплата доди преку управата за јавни приходи, бидејќи давачките се многу помали, се избегнува notarот, се избегнува адвокатот, се избегнува извршителот. Три работи. Само се наплаќа 5% управата за јавни приходи наплаќа во својата извршување и тоа е многу минимален износ што за граѓаните е една од алтернативите која во овој даденов момент што се 82.000 блокирани. Треба, бидејќи јас лично зборувам од моје име, сметам дека има многу неправилности во работењето на извршителите. Нечем сега да навлезувам и да ги кажувам по имиња и презимиња, а ги има многу. Меѓутоа не е место и начин сега да ги критикуваме тие, а на господјата Весна, како извршител, ќе ја пренесам од кои се тие колеги. Нема проблем. Добро. Глигорова, ги чувте ставовите и... Оваа двоглава ламја, така наречена комора на извршители, која е под извршната власт, одделена од судската власт, која функционира по своји начала, која функционира во спрега со банките, тоест другите доверители, која во спрега со нотарите, треба да биде ревизирана. Треба да се направи ревизија. Тоа е многу брзо. Кој да направи ревизијата? Кој ќе направи Министерството за правда, па они имаат регулатор. Нив им е Министерството за правда. Постојано им се прави, они велат. Но од Министерството за правда вечерва нема човек. Значи од власта, од извршната власт нема човек. Ниту еден.
ниту од Министерството за правда, ниту од Министерството за финансии, ниту пак, еве, и од Народната банка на Република Македонија како главен регулатор на платниот промет. Јас тука не гледам дебата, многу има монолози овде. Значи, дебатата е со власта. Власта треба да ги превземе главните чекори сега. Значи, во овој момент власта мора да превземе чекори. Нормално дека и во законодавниот дом ќе се превземе целата оваа акција, да се промени законот за извршување. Но, се уште сметам дека подобар начин за извршување ќе има ако се зајакнат судските извршители и да се вратат тук повторно назад. Благодарам. Благодарам. Професор Ристов, и вас да ве поздравиме во соседното студио. Ви благодарам. Навистина интересна дебата која што укажува дека на Република Македонија е потребна сериозна реформа во приватното право. И од тука законодавецот, исто така и Министерството за правда треба час поскоро да превземат бројни истражувања, анализи, се со цел да предложат добри закони, закони кои што ќе се применуваат и кои што ќе бидат во интерес на сите граѓани на Република Македонија. Благодарам. Почитувани дискутанти, ви благодарам што бевте вечерва со нас. Се разбира и на сите останати што бевте во студиото, што дававте свој придонес кон расветлување на оваа дебата и што понатаму. Почитувани гледачи, останете со телевизија 24.